Бидете одговорен собственик кон вашиот миленик, кон семејството, кон околината и кон самиот себе си. Беснилото е вирусна инфекција со фатален исход по здравјето и кај животните и кај човекот. Затоа превенцијата преку вакцинирање против беснило е клучна за здравјето и на граѓаните. Од ветеринарната комора апелираат до сите собственици на домашни миленици совесно да ја извршуваат својата законска обврска. Со навршени 3 месеци старост се вакцинира прв пат и после тоа секоја година се ревакцинира се до крајот на живот. Паралелно со вакцинацијата се спроведува и дехелминтизација, односно прочистување на животното од ендопаразити. Со тој третман се превенира и една многу сериозна паразитарна болест, а тоа е ехинококозата. За среќа неколку децени хуманото беснило не е присутно во Република Македонија, меѓутоа тоа не значи дека ние треба да бидеме индолентни кон тоа прашање. Македонија не е слободна од беснило, значи не можеме да тврдиме дека беснилото не е присутно. Беснилото е 100% фатално, значи кај единка што заболела од беснило, меѓутоа е 100% превентибилна болест. Граѓаните се свесни за потребата од превенција, велат редовно ги вакцинираат милениците. Го вакцинирате ли против беснило? Да, обавезно. Првата вакцина да ја прими редовно, после одреден период од 10 дена се прима ревакцина, така да треба да биде изолација до тој момент додека ја прими ревакцината. И носиш на ветеринар редовно? Да. 28 септември се одбележува во чест на францускиот микробиолог Луи Пастер. Тој е развил првата вакцина против беснило, починал на 28 септември 1895. Статистиката покажала дека над 3 милиони луѓе живеат со ризик од беснило. 59.000 годишно умираат низ целиот свет. Половина од нив се деца под 15 годишна возраст. За да се намалат немилите настани по улиците и да се пронајдат загубените миленици, законска обврска на граѓаните е и задолжително чипирање. Од први месецов, надлежните започнаа бесплатна кампања за чипирање на милениците. Ке трае до 31 март.